Насилник од Кавадарци доби 30 дена притвор оти насилно влегол во куќа на жена и брутално ги претепал неа и низината 6-годишна ќерка, соопшти Основното јавно обвинителство од Гевгелија. Обвинителството соопшти дека тој претходно повеќе пати и пишувал пораки преку Вибер во кои се заканувал дека ќе ја повреди и ќе ја убие жената со која порано бил во љубовна врска, затоа што му кажала дека веќе не сака контакт со него. На 16 јануари, од Кавадарци, каде што живее, дошол во семејната куќа на жената во селото Мрзенци и се јавил да му ја отклучи вратата, па откако таа одбила, тој со нога ја скршил вратата и влегол внатре. Веднаш се качил на горниот кат, каде што во спалната таа спиела со 6-годишната ќерка и со ја удрил со бокс во лицето. Во тој момент се разбудило и девојчето и почнало да плаче, па жената ја дигнала во рацете. Тој замавнал кон нив и го удрил девојчето во лицето. На жената и го одземал мобилниот телефон и го скршил за да не може да побара помош. Потоа повторно почнал да ја удира со боксови и клоци, да ја дави во вратот, додека за цело време нејзината ќерка плачела вознемирено, молејќи го осомничениот да си оди и да не ја тепа мајка и. Од насилството оштетената се здобила со тешка телесна повреда, скршеница на нос, како и повеќе посекотени, контузии и хематоми по целото тело, а со телесни повреди, гребнатики, модрици и хематоми се здобила и нејзината малолетна ќерка. Со дејствијата осомничениот кај двете предизвикал чувство на несигурност, загрозување, страв, кое резултирало со бројни психички трауми, особено кај 6-годишното девојче, вели обвинителството. Надлежниот јавен обвинител до судија на претходна постапка од Основниот суд во Гевгелија достави предлог за определување мерка притвор за осомничениот, бидејќи постојат околности да го оправдаат стравот дека тој ќе се даде во бегство, ќе ја попречува истрагата со влијание врз сведоци и дека ќе го повтори кривичното дело. Судијата го прифати предлогот и донесе решение со кое на осомничениот му определи мерка притвор во траење од 30 дена.